најпрво треба да направите? И пејте. Стоп. И потоа? И така сменога. На нога. И запозна. Треба да пуштите. Ајде, Наталија прва. Наталија. Наталија. Кој ќе го стапни Наталија прв? А, не смеш да се преместуваш од местото. Туку мораш да скокниш право кај ноѓето на другарчето. И стој тука, нема мрдање. Тука се си и не средина. Да, значи нема поместување. Ете, значи тоа е правило, ние дека не сме да се преместуваме, така? Преместе. Е, ако сега ќе се, нека стои таму на тоа место, добро? Сега за воднина ќе знаете дека не сме. Ајде сега, Наталија, да видиме кај кој скокна ти? Кој се обиде да го стапниш? Кој, Марија? Да. Ајде, значи сега Марија е, нали? Ајде да видиме, Марија, каде ќе скокни, со еден скок, Марија? Не да се премести. Ете, успеа. Ајде сега, Наталија, стои настрана и нема да викаме. Не бегај, туку оди настрана, ги речеме, така да не се навреди, бегај, не ми е нека кубав збор. Добро? Ете така, и сега таа ќе чека настрана. Ајде сега, Марија, да видиме кај кој друг ќе скокниш. Ама без кажување. Оп, стој, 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 просира назад ноѓето, повлачи го. Каде ти беше? Назад? Ајде сега ти да скокниш. Е, кого ќе скокниш ти? Успе? Ете сега, надвор е Марија. Ајде да видиме сега. Ајде, фрусине, сега повторно ти си. Успе? Ајде, знаеш што можеш да направиш? Кога таа виде дека трнува кон тебе со ногата, ти требаше да скокниш наназад и да избегаш. Само со еден скок. Ете така. Значи, ноќето да се... Тука е керката, тие се кирија во дупки. Ама е тоа во...